Утрово во празнична атмосфера од врата на врата коледарчињата со песна и радост го најавија Христовото раѓање. За убавата вест домаќинките ги даруваа со колачиња, ореви, костени и по некоја паричка. Откако ќе ги наполнат торбите со посластици, децата продолжуваат понатаму, за да ја шират радосната вест. Јас се чувствувам убаво и овој празник ми е најубав празник. Домаќинките ни даваат пакечиња, внатре има колачиња, ореви, пари, бомбони некои. За верниците верата има клучна улога. Таа е столбот што го држи човекот и му го покажува вистинскиот пат. Негувајќи ги вековните обичаи, полниот двор со деца за домаќинките е најубавиот предвесник. Верата го држе човеко, верата држе исправноста, правдината, живото, да се знае кои сме, да не се забравяме какви сме, а со празниците и да се видиме, да се почитуваме, далечени сега оддалечени, па се собере семејството. Традицијата е нешто најголемо што го обележува еден народ и што го одржува. Порано на Коледа оделе многу дечиња кои ја носеле радосната вест. Со текот на годините обичаите полека згаснуваа, за денес повторно да оживеат со многу млади коледарчиња. И во Штип стотици дечиња со ѕвезди во рацете, пеејќи ја песната за вечниот Бог, го најавија Христовото раѓање.